Добар ден, почитувани гледачи, граѓани на општина Битола и граѓани на Република Македонија. Јас сум Петковски Лидија, еден од родителите кој што детето го носи во оваа градинка што се наоѓа позади мене, Вангел Мајорот во Карпош, Битола. Пред се би сакала да ви укажам аномалиите кои што ги поседува оваа градинка, докажани и поддржани со факти. Влез на градинката, од десна страна, веднаш може да се заприметат контејнери кои што се секогаш преполни со ѓубре и кои што шират зараза. Од десна страна на објектот имате кабли и одголени жици, кои што се исто така опасност по животот на децата. Такви кабли констатиравме на три места, кои што не се заштитени, не се покриени и се многу голема опасност. На задниот влез од градинката констатиравме домофон, кој што е целосно стопен и оштетен и кој што исто така претставува една од опасностите за оваа градинка. Тоалетите, вецињата во истата градинка, кои што се недоволно заштитени, непокриени и буквално има достап секој еден да оди да снима, додека децата вршат нужда внатре. Исто така, тоалетите се гледа на самата снимка дека се вон употреба. Дворот на самата градинка, како и фасадата, се тотално руинирани, плочки искршени, дупки во фасадата, дупки на земјата, на плочките, опасни по животот на децата. Во задниот дел на дворот може да се запримети голема израсната трева, која што е исто така опасност, бидејќи ние сепак не знаеме што се крие во таа трева, какви суштества. Дворот е вон употреба, огромен двор, огромен двор. Е вон употреба, бидејќи некој не се потрудил тоа да го среди, да го искоси, да го направи. Ова се случува веќе подолго време, повеќе родители се жалат. Покрај сите овие аномалии и неправилности на оваа градинка, сакам да ви потенцирам уште еден сериозен случај. Може да видите на видеото како е стаклото скршено, каде што може љубопитноста на едно секое дете да се доведи самото дете во опасност заради негрижа на надлежните на градинка. Спомнала уште две аномалии на оваа градинка, а тоа се вентилите за одвод кои што се откриени и се исто така потенцијална опасност за нашите деца. Исто така, сакам да се надоврзам за задниот дел на градинката, односно од страната на дворот. Има скршено стакло, кое што исто така потенцијален ризик по здравјето на нашите деца. Скршеното стакло е, како што може да видите на снимката, предизвик за малите љубопитни рачиња, кои што може да доведе до сериозни последици. Благодарение на овие наши власти, на градоначалникот и советот, на директорката на градинката, Вангел Мајорот, градинката се наоѓа во една таква катастрофална и опасна по живот ситуација, состојба. Јас како родител револтиран, повикувам на апел до сите родители, не само во Битола, не само во оваа градинка, туку низ целата држава, родителите да си поводат сметка за безбедноста на градинките, каде што ги носат своите деца, за да нема последици.